Prva nagrada za најуспешна инструментална изведба доби фолклорниот ансамбл Мугриот Кучани на меѓународниот фестивал Тодорица во Свети Николе. Се представија со фолклорната група и оркестарот на народни инструменти. Се представивме со три точки, од кои првата точка зедовме најуспешна инструментална изведба. Покрај игрорната група имаме и членови кои изучуваја на народни инструменти, кои се представија со една инструментална изведба и едногласно жирито го даде својот глас за прва најуспешна инструментална изведба. Имаме освоено награди во Србија, во Бугарија и во Свети Николе, каде што беше последниот настап. Сакам да учествувам во фолклорниот ансамбл Бели Мугри затоа што најпред се дружиме, одиме на различни места, имаме многу настапи. Едноставно ни ми е интересно и имам повеќе другари тука. Со игрорната група заедно со наставникот си помагаме и тој ми многу помогна за запишувањето во средното музичко училиште во Штип. Овде почнав со изучувањето на народната музика и таму сакав да продолжам. Фолклорниот ансамбл Мугри во моментов има околу 30 членови. Освен играорна и инструментална група, веќе имаат воведено и пејачка група за изучување на народната песна и свирање на народните инструменти, која ја сочинуваат 5 деца. Учат нови кореографии и го опфаќаат и традиционалното пеење и свирење народни инструменти. Атанасов додава дека радува фактот што има интерес од младите за изучување на народните инструменти и традиционалните ора, а целта на Мугри како фолклорен ансамбл е пренесување на фолклорните традиции и култура и негување на изворниот фолклор од Осоговијата, но и на стилизираниот уметнички фолклор.